Бевме во селото Матка, кое е сместено во пазувите на кањонот. Таму се запознавме со Бојан Стојановски. Интересен лик кој има што да раскаже. Колку време живеете на Матка? Цел живот. Од кога сум роден, живам на Матка. Од таткова страна, по потекло сме од Матка, со брадочедите ги рачунавме генерациите 500 години, докај што познаваме. За Матка ќе каже. Матка е мојот дезапам во животот, не би се замислил да живам на друго место. Утрата се прекрасни, полна ме енергија од Матка и после минам во градот да работам како фризер. Блажениот поглед од тераса го гали секое утро. На кај кањонот, на кај планините, кај да се свртат има планини. Шетате? Редовно. Редовно шетам, работам на Матка исто. Бојан има 36 години, сопруга, керка и син. Сопругата ви е од град? Она, да, е од град, али не е во центарот, значи во Нерези. И она исто потекнува од ово место, од кај има природа. Како ја убедивте Бојан да дојде да живе во Матка? Па не ја убедував, бидејќи она е љубител на Матка. Она е исто така заљубена во Матка. Кој една штапна Матка не си оди. И за крај на првата тема. Уште едно многу важно прашање и уште поважен одговор. Имавте шанса да живеете во Скопје? Да, сум имал многу пати. Меѓутоа, Скопје не е за мене. А сте пробале барем еден месец да живеете во Скопје? Не сум пробал. И не можам, едноставно не можам. Фризерот Бојан има стаж 20 години. Имено, тој си ја работи професијата од својата 16-та година. Допред некое време си чувал и коковчиња, а од пред 4 години лешниците му се главни другарчиња. Тој и неговата сопруга произведуваат домашен путер. Путерот од лешници првин се крши, лешникот, па се пече, па се љупи љушпата, па после се става во машина специјално за правење путер, па после се става теглички, па лепиме на лепници, па после мине на пазар. Ние путерот го правиме чисто од лешник, 100%, значи не даваме никакви додатоци. Во путерот има многу витамини, значи протеини. Луѓето претежно го користат за луѓе што си пешачат, луѓе што имаат диабет е многу корисен, луѓе што вежбаат, има голема количина на калории лешникот, го балансира холестеролот во организмот. Може да се става како во салата овошна, во блендер, во смути може да се користи, може на палачинки, како здрава палачинка да се јаде. Стојановски не се жали. Напротив, ужива во работата. Нивата е 4000 квадрати. И на нивата има 200 садници. Јас моментално немам трактор, ама би сакал да имам. Али во иднина се надам да ќе имам трактор, све моментално рачно правам. Рачно ги окопавате дрвцата? Рачно ги окопаваме, рачно ги дјубрам, рачно ги прскам, рачно ги косам, рачно ги кројам. 200 дрвци и седо тоа рачно. Да, точно така. И помош од сопругата? Да, точно. Имате ли работници кои што ги собираат лешниците или само вие и сопругата? Само ја и сопругата. Немаме уште работници. Во иднина како ќе растеме, дај Боже ако растеме. Па планираме и да имаме помош. Почнавме рачно да ги кршем, па видовме дека е многу комплицирано. Па најдовме на интернет човек со машина што ги крши и тоа е полесен принцип. Не сум земал ништо државата. Од после се пријавив како земјоделец. Имаме 10.000 денари помош, што воопшто не се доволно искрено. Само не можам препарати да си купам. Тоа е на годишно ниво 10.000 денари. Да, толку. Вистинскиот профит го очекува за 3 до 4 години, а до тогаш стрпливо ќе си работат сами. Тоа беше околу путерот. Навечер, кога ќе им се кефне, со сопругата си музицираат. Така да со сопругата исто така знаеме да подсвириме. Знам кавал малце, гитара знам, сопругата на деф свири. Инаку Бојан е музички самоук, а во наобразбата помогнал познатиот Јаков Дренковски, кој му е комшија од Матка.
За фризерската работа Бојан ќе каже. Короната си го напре своето, криза си го напре своето, али во глобално и не се жалам. Пак е добро. Чудна работа. Овој млад човек не се жали од ништо. Напротив, живее во село, работи во град, а во слободно време е на нива. Матка. Матка ме храни. Го сака и дрвото. Изработува за по дома масички, комоди, двосет. Сами ја правевме. Што дрво е ово? Ова е дрво од орес, орев. Ја беше груба, се малце, уште не е довршена масата, така да не ви ја коментирал, не ми е доработена. Синчето на Бојан има 4 години, а киркичката 2,5. Нели ве плаши тоа дека еден ден ќе треба да отидат во школа, основно, па средно? Нели ве плаши сето тоа, не знам како ќе ги носите до град, како ќе ги враќате? Па во глобално не, бидејќи кога идав јас во школа, не имавме коли, така да идевме со автобус, така да не ме плаши. Не ме плаши, сопругата вози, јас возам. Ќе се најдеме негде и за тоа. Тоа е Бојан Стојановски. Станува во 5 часот наутро, ги полева лешниците, оди да фризира, се враќа дома и музицира до полноќ. Ретки се ваквите ликови, па вредеше да се види овој млад господин, кој еден ден мечтае да си направи кукичка во околната шума и да чува кози. Браво за Бојан! Младич како паднат од друга галаксија.